Дали си заљубена? Не. Да, да, да. Да, во животот. Да, заљубен сум, да. Да. Yes, I'm married. Само да се сакате, ништо друго. Најубаво од тоа е сакањето, тоа е љубов. Што е најлудото нешто што сте го направиле за љубов? Не се сеќавам. Тоа беше одамна. Па, повеќе работи биле, сум направила сѐ за да покажам на другата особа дека чувствувам нешто за неа. Би одела сегде. Значи, да е на другиот крај на светот, на другиот крај на светот ќе отидам. Сѐ. Значи, све е лудо кога правиш нешто за љубов. Значи, тоа е као да си на облаците. Најубавото нешто. Да. Лани 42 километра, 195 метара, од Маратон полја до Атене сум истрчао за њу и за себе. I think moving from my comfort zone, that would be a crazy thing that I've done, because I was actually living in Dubai, living there. So when I got married, I decided to move to Macedonia, and I was really comfortable there, and this is like a new place for me. So I think that's number one thing. That's number one thing, and that's huge for me, because I was very comfortable where I was, and now I had to move because of love and family. How do you like your life right now in Macedonia? Great. Yeah, great. I would say great because it's a new place for me and new environment, and yeah, the people are great, awesome. So I'm fine, I'm fine. I'm doing great for now. Even though I'm new, I'm still new in the country. I'm still trying to know a lot of things, see a lot of people, see a lot of places. But in general, it's amazing. It's great. Двајца сме отидени 72-ра за Германија. И таму живееме до денеска. Се значи сте се преселиле за љубов во друга држава? Нормално. Да. Ама се створија три деца, имаме. И сега пет внучиња. И пет внучиња и нашата цела фамилија таму во Германија. Дали би се преселиле во друга држава за партнер? Не, никогаш. Па, зависи, би сакала и тука да сум. Меѓутоа, ако морам, да. Но дефинитивно ќе сакам да се вратам тука. Да. Дали би се преселиле во друга држава за вашата партнер?